Од февруари до септември годинава во Кочани ќе се реализира проектот „Сите заедно на училиште“, што е наменет за децата од ромската популација. На работната средба со претставниците од институциите и активистите кои директно ќе бидат вклучени во спроведувањето, беше речено дека се работи за многу важна задача, која треба да ги вклучи децата Роми во образовниот процес. Носител на проектот е Здружението на Роми „Авена“ од Кочани, во соработка со другите невладини организации, училиштата, локалната самоуправа и институции што треба да дадат придонес во остварувањето на поставените цели. Проектот има цел да ги собереме, да ги прибереме, односно децата што се осипани од редовната настава. Имаме низа на активности, како што се стручни посети по ромските семејства, каде ќе ги анкетираме сите родители, кои се деца осипани, што имаат завршено, во какво образование се, дали се во настава, дали не се во редовна настава. Опфатени се Основното училиште „Раде Кратовче“ и „Малина Поп Иванова“. И тука исто имаме и стручен тим од Биро за развој. На работната средба, со која всушност и официјално започнува проектот, беше истакнато дека подолг временски период е идентификуван и присутен проблемот со децата Роми кои не се вклучени или не се редовни во образовниот процес. Како дел од причините за тоа се оценува недоволната информираност и едуцираноста на родителите за задолжителноста за образованието, нивната лоша социјална состојба, како и недостигот од соодветни мерки за подобрување на познавањето на македонскиот јазик. Во спроведувањето на активностите од проектот ќе бидат вклучени три целни групи, односно учениците Роми, нивните родители и педагошко-психолошките служби во двете основни училишта во Кочани. Проектот „Сите заедно на училиште“ е финансиран од Европската Унија како подгрант од програмата „Градење посилно граѓанско општество за поттикнување на напорите за унапредување на образовната инклузија на Ромите“.